председател на комисијата. Почитувани, заменичке за правда, пред вас ќе ви се обратам. Почнавме денес многу лошо. Со една ваша изјава, зашто не сакате да го образложите овде ово предлог законско решение, рековте, јас кажав на пленарната седница, кога образложував за итноста на законот, а вие не бевте таму. Значи, тоа е ваша лоша изјава, многу арогантна. И јас себе отворив стенограмски забелешки да видам што тогаш кажавте. Поради долгата собраниска процедура, кога беше блокиран законот за Академија за суди и јавни обвинители, владата одлучи да го повлече законот и во него да ги вгради сите оние амандмани кои што можат да помогнат во интерес на законот да биде подобрен неговиот текст. Дополнително, потребата од негово донесување во скратена постапка произлегува од тоа што огласот за прием на новите слушатели во Академијата одамна заврши во теке спроведување на приемен испит. Имајќи предвид дека иницијативата е целосно напуштена на електронско полагање и одредбите од овој закон, потребно е собранието да не го кочи процесот за негово донесување и новата генерација да продолжи со почетна обука согласно новиот закон, всушност тој е и поповолен за нив. Поповолно и за генерацијата која веќе во тек е што ја слуша почетната обука на Академијата за суди и јавни обвинители, што целосно се редефинира начинот на спроведување на завршниот испит и се предлага кандидатите да им се издаде единствено уверение за завршена почетна обука на суди и јавни обвинители. Така, почитувани колеги од опозицијата, ова го кажала заменичката министерка на седницата кога се гласаше за дали овој закон доди по скратена постапка. Значи, 2-3 реченици малтене за еден закон кој што е со 75 члена. Значи, сте кажали овде скоро ништо, да ви кажам право. Второ, што морам да ви се обратам директно, пред паузата, дали сте свесни што зборнавте? Кажавте дека еве сега од списокот на положените кандидати за суди и обвинители ќе бидат избрани првата и четвртата. Дали знаете тоа што значи? Што правите вие анализа на кандидатите? Дрвото на семејството му го правите? Во СДСМ? Ова да излезе од уста на заменик на министерот за правда е недозволиво, скандал сам по себе. Значи, вие им правите анализа на сите кандидати за суди и обвинители кои се и што се, така? Она што толку за вашето однесување денес и вашата ароганција, самите кажавте дека практички нема усогласување со ЕУ регулативата, туку го носите ова да оди по брза постапка, бидејќи само 2 дена ќе трае на расправа на оваа комисија и ќе оди на пленарна седница. Практички самите тоа го признавте и вие и моите колеги од СДСМ кои што реплицираат. Сега, бидејќи моите колеги зборуваа многу детално за членовите во законот, кои што и неколку најспорните моменти, најповеќе споревме составот на комисијата, има одредени измени во членовите каде што надоместокот се зголемува, еве тоа и да не го наблюдуваме. Меѓутоа, јас сакам да споменам нешто, постојано тука на сите вие, ЕУ, реформи во судството. 6 години сте на власт, дојдовте со паролата нема правда, нема мир и излагавте многу граѓани кои ви поверуваа во тој момент. Меѓутоа, што донесовте денес и што се случи во овие 6 години владење? Имаме јавна обвинителка, специјална јавна обвинителка која што е во затвор. Дали има такво нешто некаде во светот, не во Европската унија? Ја наградивте судивката која што гонеше исклучиво опозициони функционери. За награда уставен судија. Еве сега, овие денови е актуелно дека една од пресудите во Страсбур е добиена, една од тие што беа политички гонети, а во ининак има и многу други такви, да бидете сигурни, со нарушување на човековите права, со судења во долгометражни, маратонски, без давање, нарушување апсолутно на човековите права. Јовевски, само да ве подсетам овде, еднаш ве подсетив на пленарна седница,
Заев исто така манипулираше дека јавниот обвинител треба да биде избран од опозиционата партија. Кога бевте во опозиција, дојдовте на власт, тоа не важи. Никако не се пушта. Не само што не дозволивте опозицијата да предложи јавен обвинител, туку овде крајни напори дававте Јовевски да биде повторно награден, слично како Кацарска да биде уставен судија. Дали има земја во Европската унија во која што може да се положи правосуден испит пред да се заврши факултет? Дали постои такво нешто? Еве, европски вредности, Европска унија полна ви е устата, Европски фронт, ваков, таков. Тоа е исто како лекар да земи лиценца пред да заврши медицински факултет. Исто е, недозволиво. Дали има земја во која обвинителот за организиран криминал избран онака како што беше избран, медиумите не можеа ни слика да најдат од него, а камоли нешто што сработил во своето работно искуство како обвинител, да биде сликан со цело раководство на партија на власт. Дали постои нешто такво во Европа? И за тоа ќе рече американската амбасадорка дека резултатите ги сметаме за збунувачки. Особено откако во изминатите години потрошивме милиони долари на обука на обвинители и други во правосудниот систем. Џабе се трошат парите на американските даночни обврзници овде. Колку има? Уште многу има да се зборува. Ова сега што се случува со судскиот совет, се уште актуелно. Една председателка на судски совет. Па како изјави таму дека судско бизнис елитите не сака да ги медиумска хајка инспирирана од судски бизнис групаци. Павлина Црвенковска. Неа ја наследува Весна Дамева. Соработник кој што треба да разрешува и именува суди, апелација, врховен и така натаму. Неверојатно нешто. Па сега таа разрешена на спротивно на устав, закони, во една страшна ситуација на која што бевме сведоци овие денови, уште тоа се уште актуелно, па се иззема јавност од тоа и така натаму. Ова е тоа што мал дел од тоа што во овие 6 години донесовте, ни правда, ни мир. Сега малку за законот, и времето веќе врви. Она што најмногу ние овде ви го спориме, тоа е она комисија која што ќе биде задолжена да, оти многу друго, многу колеги му изборуваа за законот, ама ова што го кажав е чистата вистина, има доволно време да се разбериме, да. Ние всушност спориме комисијата која што ќе има влијание на усмениот испит сега. До сега беше електронски, сега тврдиме дека начинот на кој што ќе биде формирана комисијата во член 28 е регулирано од кои членови се состои, 2 члена и нивни заменици по предлог на судскиот совет од редот на судиите, 2 члена и нивни заменици по предлог на советот на јавни обвинители од редот на јавните обвинители, 1 член и негов заменик од Сдруженијето на судии, 1 член и негов заменик од Сдруженијето на јавни обвинители, 1 член и негов заменик по предлогот на министерот за правда од редот на раководните административни службеници во Министерството за правда. Значи тоа се 7 членови, имаат право од 0 до 5 да бодираат. И тврдиме дека влијанието на тој што ќе го номинира Министерството за правда е големо и има субјективизам. Ние барем тоа го тврдиме и стоиме за тоа дека го тврдиме. Со актуелното законско решение, комисијата има влијание само на усмениот испит со 3 бодови од вкупно 20 бодови, што доаѓа негде 15%. Со предлога законското решение, дискреционото одлучување на приемната комисија, практичниот и усмениот дел во вкупната оценка на кандидатот е 50%, што веднаш раѓа сомнеш. А сомнеш всушност и за цел закон се раѓа заради тоа што на начинот на кој што го носите. Нити јавна расправа, нити се вклучени овде експерти кои што можат да бидат да придонесат за подобро законско решение. Значи, не случајно, почитувани колеги, довербата е 3%. 3% беше пред неколку месеци. Сега е 0%.
И ако вака продолжите, во минус ќе влезите. Благодарам. Фалимдерите да Јуве.